Работоспособното население во земјоделскиот сектор старее, млади земјоделци нема. Ќе нема кој да ги обработува нивите, се жалат земјоделците во Штипско, кои велат дека државата не превзема мерки да ги задржи младите кои ги напуштаат селата. Во овој момент се движат околу 8, 8,30. Пченицата има најава дека ќе биде од 6 до 8, меѓутоа тие цени се крајно неисплатливи. Ако одиме од проста причина, производната цена, односно сите трошкови по хектар се 22-3 илјади, 3 тона ако даде по 8, 24 илјади, значи капа за глава, 0,0. Кај се трудо, работата? Пченицата ако биде 6 динара, у минус. Значи, и 6 да биде динара цената, и 400 кила да дае по хектар, 24 илјади. Пак 0,0. Значи, џабе работење, џабе сејање. И не само тоа, државата не презема никакви мерки. Значи, просечната старост на нас, земјоделците кои се занимаваме со тоа, е негде околу 50 на години. Неповратни 10.000 евра државна помош за младите земјоделци да отпочнат земјоделски бизнис. Резултати нема. Младите не гледаат егзистенција од земјоделие. Па многу потешко за да се работи тука земјоделие и затоа младите бегаат во странство. Крупиште има ли многу што заминаа млади? Па не, нема многу, ама не, слабо имат интерес за работа. Кога нема кој да работи, се помалку се сее и жнее. Во Штипско од година во година се намалува производството на жито. Драстично житарицата од ланската година, ваа година, односно ваа реколта е намалена негде со 40%. Другата година, после сето овоа, другата година уште 40%, само ќе остане 20%. Значи, нема излез. Според податоците на Државниот завод за статистика, речиси половина од нивите во државата се необработени. Според нивни пресметки, од вкупната површина од околу 415.000 хектари, засејани биле само 276.567 хектари, најголем дел или 58% под жита, 19% под зеленчук, 14 под фуражни и само 9% под индустриски култури.